Секој петти жител на Истокот страда од депресија. Беспарица, стрес, нервоза, невработеност, осаменост се само некои од причините кои на луѓето им ја земаат насмевката од лицата. Крајниот резултат од секојдневните навидум ситни проблеми е зголемување на бројот на пациенти на психијатриските клиники. Бројот на лицата кои живеат во депресија е зголемен за повеќе од 18% во споредба со периодот помеѓу 2005 и 2015 година. Повеќе од 80% од лицата кои живеат со депресија се во земјите со низок и среден животен стандард. И покрај ова, голем број лица кои страдаат од депресија, наместо да се лекуваат, се срамат. 75% од луѓето со голема депресија не се лекуваат воопшто ради стигмата, ради тоа што не доаѓаат до сервисите за ментално здравје, воопшто не примаат терапија. Треба да се свртиме кон поубавите работи, треба да го пазиме нашето ментално здравје, зашто тонеме во нешто што е хроничен стрес, а тој влијае на нашиот мозок, на нашите нерви. За само неколку години бројот на пациенти со депресија кои се болнички лекувани е зголемен за дури 37%. Во 2010-та бројот на болничко лекувани изнесувал 585, од кои 196 мажи и 389 жени, а во 2015-та тој број изнесувал 803, од кои 257 мажи, а 546 жени. Паралелно со зголемувањето на бројот на лица кои страдаат од депресија, се зголемува и бројот на самоубиства. Светската статистика покажува дека по сообраќајните несреќи, депресијата е втора причина за смртност кај младите до 25 години.